По повеќе од 10 години откако е разурнат, ќе се реконструира мостот на каналот што минува низ Струмичко Сачево. Станува збор за мост кој што е уништен од поплави и поради кој граѓаните мораат да го заобиколуваат целото село, за да стигнат до соседната куќа од другата страна на каналот. Е, проблем со мостот има, как нема, колку, три, четири пет години кога падна веќе, поплави, моплави веќе имаше тука, така сруши се и не може да минеме се, вртаме, наместо да минеш од тука, вртаме од други страни. Ни право, мора да кружиме од горе, а и страшно, некој не знае, може и имаше порано една кола се напречи, разбираш. Не знае, некој од друго село дојде или од градот и тоа одеме од горе, вртаме, тука не минеме. Општина Струмица почнува со изработка на проект за реконструкција на мостот. Градоначалникот Јаневски вели дека мештаните го истакнале мостот како еден од најважните проблеми во селото и се ангажираат службите за негово решавање. Меѓутоа, до сега нема решење, да речеме, овој мост кој што го гледаме позади нас, кој што е руиниран, скоро не е употреблив, го посочуваат како еден од главните проблеми, мостот на влезот во селото. Еве, сега разгледавме со тука луѓе, со стручните лица кои што се и дел од таа екипа. Ние ќе најдеме начин и, еве, за утре закажав да се направи пресметка, да видиме колку тоа би чинело и на кој начин можеме да го поправиме овој мост и веднаш ќе реагираме. Во моментов комуналното претпријатие и подрачната единица на АД Водостопанство ги чистат одводните канали во Струмичкиот регион, меѓу кои и оние во Сачево. При обилни врнежи токму ова село е едно од најпогодените од излевање на каналите и речните корита.